Во Гостивар има неколку работи кои што се примарни, општо во полошко. Инфраструктурата е во целост запоставена, основната инфраструктура. Знаете дека и Гостивар и Тетово се жртви на една од најголемите еколошки катастрофи, тоа е немањето депонија. Изградбата на депонија за нас е императив со цел да го направиме поздраво живеењето. Во една здрава околина да се живее во нездрав град е едноставно неразбирливо. Имаме сериозен пакет на програма на кој што ќе го презентираме пред се на малите стопанственици, тоа се пакет на поддршка на луѓето кои што се занимаваат со тие приватни бизниси, да им го направиме бизнисот и работата поедноставен. Првично во првите три месеци Социјалдемократскиот сојуз ќе ја зголеми минималната плата на ниво на 12.000 денара, со тенденција истата на крај на мандатот да изнесе 16, а просечната плата во Македонија да изнесе на крајот на мандатот 30.000 денари. Ќе го направиме животот на граѓаните поевтин на начин што на секој од нас поединечно ќе му бидат враќани 15% од платеното ДДВ кое што го плаќаме при секое наше купување, што ќе биде и начин како ќе намалиме даночната евазија.